Војник на АРМ на 35-годишна возраст со иницијали ОХ починал на армискиот полигон Криволак после завршување на воена вежба со боево гаѓање. Војникот починал кога со група војници тргнале да ја гаснат тревата која се запалила за време на вежбите. Кога ја изгаснале запалената трева, на него му се слошило. Веднаш интервенирала медицинската екипа, која секогаш е присутна кога вежба војската, и војникот бил пренесен во најблиската болница во Неготино, но лекарите безуспешно се обиделе да го реанимираат. Од Генералштабот на АРМ го потврдија настанот. Од Министерството за внатрешни работи изјавија дека јавен обвинител бил на увид во Криволак и телото на починатиот војник е дадено на судска медицина за обдукција. Случајот и причините за овој несреќен случај во текот на вечерните часови се испитува од страна на истражен судија кој извршил увид. По објавувањето на официјалниот извештај за обдукција од Институтот за судска медицина во Скопје, ќе се утврдат причините поради кои настанала смртта кај професионалниот војник. Соопшти утрово Генералштабот на АРМ.